Значи, за да се дојде до имотен лист, првен треба да имаме правен основ за тоа, без оглед дали се работи за наследно решение, дали се работи за договор за дар, дали се работи за купопродажба или некој друг правен основ. Истиот се со другата потребна документација се поднесува или на шалтерите на Агенцијата за катастар на недвижности, кој што ги имаме како во Скопје, така и низ Македонија, или пак најчесто се поднесува преку професионалните корисници, тука мислам пред се на нотарите, на општините и другите професионални корисници кои што ги користат електронски услугите на Агенцијата за катастар на недвижности.